Со ненадејни контроли, јавното претпријатие Плачковица од општина Карбинци лоцира диво приклучени на водоводниот систем. Оваа активност се случува откако се констатирани губитоци на вода, а има и дојави. Она што го констатиравме е неколку прекршувања во оваа насока, како што кажав. Имавме откриено веќе и неколку диви приклучоци кои што корисниците ги направиле своеволно без да пријават дека имаат потреба од некаков дополнителен приклучок, го направиле се со цел да ја прикријат, односно да не плаќаат вода. И неколку прекршоци се пронајдени во делот на исто така прикривање на броилата кои што се треба да бидат достапни за инкасаторите кои што ја прават увидот на потрошената вода за пиење. Радање е пример за нерационално користење на вода, за жал, затоа што најголеми губитоци на вода имаме токму во ова населено место. Кои се санкциите за диво приклучените? Во наредниот период, вакви контроли ќе има перманентно, се закани градоначалникот Виктор Паунов. Јавното претпријатие Плачковица има донесено правилник, односно Управниот одбор на јавното претпријатие има донесено правилник за санкции. Она што како казна за див приклучок ќе биде е паушален износ во време траење од 24 месеца, односно 1500 денари на месечно ниво, дивиот приклучок, односно сопственикот, ќе биде санкциониран за период од 24 месеци. Општина Карбинци вода за пиење обезбедува села и засега се користи.